Прилепскиот здравствен дом, кој обслужува над 120.000 жители од неколку општини кои гравитираат околу Прилеп, со поддршката на ресорното министерство продолжува да се осовременува. Деновиве збогатен е возниот парк со уште две современо опремени медицински возила, а комплетно е заменето и осветлувањето, што всушност беше и последната фаза од реконструктивните зафати кои започнаа пред нецели две години. Според првиот човек на оваа јавна здравствена установа, доктор Петар Ристески, тековно се работи на повеќе други веќе започнати санативни зафати, но и на подобрувањето на квалитетот на здравствените услуги. Е обновен возниот парк, набавени се две нови возила, од кои едното теренско, со кои во многу ќе се подобри испораката на квалитетна здравствена услуга. Набавката чинеше 1.600.000 денари, средства обезбедени од Здравствен дом Прилеп. И да напоменам дека во фаза на реализација, во тендерска постапка, е реализацијата на проектот за реконструкција на школско одделение за превентивна на медицина на деца од 6 до 18 години. Важно е да се напомене дека Здравствен дом Прилеп ги спроведува проектите на Министерството за здравство. Од пред два месеци Здравствен дом Прилеп ги снабдува трудниците, оние кои се во првото тромесечие на бременост, бесплатно со таблети на фолна киселина и јод. Ова ќе придонесе за подобрување на здравјето на новороденчето и намалување на смртноста. Реновирањето на здравствениот дом, кој е изграден во 60-тите години на минатиот век, се врши со дел сопствени средства, но и со значителна финансиска поддршка од Министерството за здравство, а благодарение на залагањето и на локалните власти. Во овој момент исполнети се три компоненти за добро функционирање на оваа установа, значи е технички доекипирана и кадровски. Голем дел од докторите се пратени на специјализација, значи добиваме во континуитет и во перспектива луѓе кои што би се грижеле за нашето здравје. Санирана е зградата која што долго време беше нереконструирана, денес е енергетски ефикасна, со опрема, технологија и саниран е возниот парк кој што, ако во минатото беше синоним за нешто што не ги исполнува условите за една здравствена установа, денес можеме да се пофалиме дека здравствениот дом во Прилеп има девет нови возила со кои што се обслужуваат сите оние кои што имаат потреба од здравствени услуги. Убеден сум дека благодарение на доброто менаџирање, на поддршката и од локалната самоуправа и од нас како пратеници, од сите оние институции кои што можат да придонесат во тоа, не застануваме тука, туку ќе се бориме и ќе успееме да имаме што подобра здравствена заштита за сите жители на општина Прилеп, бидејќи тоа и го заслужуваат. Сите овие услови кои што се подобруваат во здравствениот дом, не само за пациентите, туку и за вработените, сите нови услуги кои што се нудат за пациентите се исклучително важни, со што се подобрува здравјето, се подобруваат здравствените услуги, што е врвен приоритет и на локалната самоуправа и на Советот на општината, да имаме задоволни граѓани, здрави граѓани кои што во наредниот период ќе можат уште повеќе да ги користат овие услуги подобрени кои што се тука во здравствениот дом. Извршените ентериерни и екстериерни промени во објектот, а особено набавката на новите апарати за потребите на превентивната стоматологија, трудовата и спортската медицина, како и со поголемата екипираност на стручните медицински тимови, ги даваат првите позитивни резултати, бидејќи сега сите медицински услуги се добиваат побрзо, а и се многу поквалитетни.